Еве, на пример, Хари Костов лично ми е должен живот. Он не знае. Хари Костов ви е должен? Лично. Како? Еве, Мирка Велиновска е сведок. Ајде, кажете. Жива е сѐ уште. Ајде, кажете ми. Добивам информација дека одреден припадник поранешен мој сака да се разнесе со возило полно со експлозив пред Хари Костов. Правам сѐ. Пази, јас не сум во МВР. Така. Правам сѐ. Кој година, само кажете ми за да знам? Па, мислам дека 2006 некаде, нели, 2006. Пази, он го удрило нешто у глава. Ама он тогаш веќе не е ни премиер, така? Не. Го удрило нешто у глава, валјда, и сака да се свети. Добро. Јас, а добивам информација. Бидејќи јас и ден денеска имам информации од сите мои поранешни и колеги и припадници и сѐ. Правиме ние вака низ Македонија да го најдеме и да го спречиме. Го најдовме, го спречивме. Ниту, еве, не, за ова никој ништо не знае. Дечкото е сега почина, Бог да го прости, нели, загина во сообраќајка, ама, еве, сум го спречил. Зошто? Значи, осветата не е најбитна. Ќе имаше многу други последици. А зарем вие ќе живеевте со тоа да знаевте дека некој ќе сака да ликвидира? Не, ама јас не сум таков човек, тоа сакам да кажам. Па тоа велам. Значи, секој пат сум сакал да биде, да има ред, поредок.